Новогодишна честитка од Министерството за труд и социјала на 58 годишниот Благој од Делчево му донесе револт и разочарување во институциите. Министерството му го укина правото за нега од друго лице, иако е со хронична бубрежна инсуфициенција и неговиот живот 5 години зависи од хемодиализата. За него ова значи дека надлежното министерство само не си го почитува правилникот по кој одредува кои диагнози можат да добијат трајна нега. Бубрежно болни пациенти на диализа ги следува нега и тоа трајна нега без да одат на комисија во највисок обем. Значи Министерството за труд и социјална политика си ги гази своите правила кои самото ги има донесено и не се води према нив, не ги разгледува жалбите. Револтиран сум од таа страна. Благоја ги искористил сите правни средства, но не се откажува од докажувањето на своите права. Поднесов тужба до Управен суд на Македонија. Воедно ќе го известам Human Rights Watch, ќе го известам Хелсиншкиот комитет, ќе ги известам сите амбасади и дипломатски представништва во Македонија како се кршат правата на пациентите. Воедно, овој човек има порака и до премиерот, и до новата министерка. Новата министерка за труд и социјала, господјата Ременски, исто така не нашла за сходно да ја разгледа жалбата и моите документи и сакам и нејзе да ја порачам дека и таа е иста како и тие што се на власт. Од Делчевскиот центар за социјални работи за случајот со Благоја информираат дека него му престанало правото за користење нега врз основа на препораките од стручната комисија, која утврдила дека лицето нема потреба од помош и нега од друго лице.